Актер со исклучителен творечки опус, режисер и педагог чија посветеност кон театарската уметност остава трајна вредност во македонската култура. Веби Ќерими е еден од добитниците на наградата за животно дело на 60-тиот јубилеен Македонски театарски фестивал „Војдан Чернодрински“. Роден во Куманово во 1955 година, дипломирал на Факултетот за драмска уметност во Скопје во класата на професор Љубиша Георгиевски. Од 1980 година па се до пензионирањето во 2022 година е дел од Албанскиот театар во Скопје, каде што изгради исклучителна актерска кариера со повеќе од 100 театарски улоги. Неговиот богат актерски опус опфаќа антологиски остварувања во претстави како „Калигула“, „Хенри Четврти“, „Крал Лир“, „Хамлет“, „Генералот на мртвата војска“, „Дует за еден“ и многу други, со кои се вбројува меѓу најзначајните актерски личности на својата генерација. Покрај актерството, успешно се посветува и на режијата, реализирајќи претстави во Албанскиот театар, Кумановскиот театар и независната продукција. Значаен е и неговиот придонес како педагог, како долгогодишен соработник на Факултетот за драмски уметности во Скопје и професор по актерска игра на Тетовскиот универзитет. Својата уметност ја пренесе и на филмското и телевизиското платно, во остварувања како „Илинден“, „Прашина“, „Задоцнета пролет во заборавено село“, „Можеби“, како и во сериите „Наше мало“ и „Збогум, Ромелија“. За својот придонес е добитник на повеќе признанија, меѓу кои Златната плакета на Албанскиот театар и наградата за кариера на фестивалот Етнофест во Косово. Веби Ќерими, актер, режисер и педагог, кој со својата посветеност и уметничка доследност остави неизбришлива трага во театарската култура.